Работодавачите кои ги исполнуваат условите од Законот за минимална плата во Македонија имаат право на финансиска подршка за исплата на плати во повисок износ од минималната плата за периодот од месец јули 2018 до месец декември 2019 година. Финансиската подршка се обезбедува за работодавач кој во предходната година имал трошоци за вработените, плати на доместоци, даноци за платите на доместоци и придонеси од задолжително социјално осигурување во износ повисок од 50% од вкупните расходи, според податоците од завршната сметка, доставена до Централниот регистар на Македонија, освен работодавач од јавниот сектор и работодавач кој врши дејност од јавен интерес. Финансиската подршка по работник изнесува 30% од разликата помеѓу бруто платата на работникот во тековниот месец и просечната бруто плата за работникот исплатена во месеците октомври, ноември и декември 2017 година, а најмногу до 1200 динари по работник месечно. За бруто плата се смета пресметената бруто основица од месечната пресметка за интегрална наплата. Работодавачот кој ќе добие финансиска подршка е должен да го задржи на работа работникот за кој добива подршка минимум една година по завршувањето на подршката. Во спротивно, работодавачот е должен да го врати износот на добиената финансиска подршка во рокот 30 дена од денот на одјавувањето на работникот за кој добивал подршка, освен во случај на остварување на право на пензија, престанок на работниот однос по вина или по волја на работникот или смрт на работникот.